ВМРО ДПМН и Алијанса за албанците Алтернатива не ја исклучуваат можноста да настапат со заеднички кандидат за градоначалник на Скопје на престојните локални избори. Од партиските седишта, но и во своите јавни настапи денеска партиите со најави за евентуалните коалиции кои најверојатно ќе бидат официализирани следната недела. Актуелниот градоначалник на Гостивар, но и старонов кандидат кој повторно ќе бара мандат од гостиварци, денеска на пресконференција посочи дека се многу блиску до коалиција со ВМРО ДПМН за повеќе обштини, а се разгледуваат и опциите за заеднички кандидат за градоначалник на Скопје. Јас се надевам дека ќе завршиме со сите преговори, при крај сме со преговорите и тоа нормално треба да помине и с партиските органи. Се надевам дека во тек на идната недела можеби ќе го официализираме и ќе се потпише таков договор и тоа ќе биде објавено транспарентно пред сите медиуми. За Скопје се уште немаме некој став, меѓутоа ако се направи соработка, се подразбира дека таа соработка ќе се однесува за повеќето општини каде што имаме како политички партии интереси ВМРО и Алијанса заедно со Алтернатива. И Мицковски денеска со пораке од Гостивар, но се огласи на својот Facebook статус околу преговорите за коалицирање, откако изрази жалење дека Левица не прифатиле коалиција со нив, а лидерот на Левица Димитар Апасиев пак во врска со ова на Facebook статусот напиша дека Левица не е да донесе никого на власт, туку да стане власт. Сепак Мицковски и покрај ова вели убеден е во своите кандидати и коалицијата која е на праг да ја направи со албанскиот опозицијски блок, односно Алијанса за албанците Алтернатива. Единствен начин да се стави крај на сите проблеми на оваа неспособност и ова политичко мочуриште кое што денеска е реалност во Македонија е катастрофата која што на следните локални избори ќе се случи на владеачкото мнозинство СДСМ-ДУИ. Заев пак со контра изјава, но и порака до неговиот политички опонент Мицковски, дека како што вели и покрај најавите за коалицирање со дел од албанскиот опозицијски блок, не научил да се обраќа на сите етнички заедници подеднакво. Продолжиме сите, се надевам и тој, да се обраќаме кон граѓаните еднакво за сите. Кога тоа господинот Мицковски ќе го прави и ќе настапува во една мултиетничка држава во која што живееме, мултирелигиска држава и мултикултуролошка држава, тогаш може да очекува секако подршка од сите подеднакво. Во очекување најдоцна до 25 август кога СДСМ треба да излезе со сите кандидати за градоначалници и официјално останува најавата за коалицирање со ДУИ и БЕСА во одредени општини, дел во првиот, а дел и во вториот круг. Веќе до крајот на месецот се очекува и комплетно да бидат познати имињата на сите кандидати за градоначалници на партиите и на граѓанските коалиции кои ќе ги трчаат изборите на 17 октомври.